Музиката на албанската химна, химна на знамето, е извадена од романска патриотска песна „На нашето знаме пишува Унија“. Така се вика песната, компонирана од романецот Ципријан Порумбеску. Текстот е многу сличен до оригиналниот романски текст на авторот. Тоа значи дека химните се создадени за државите, а доколку и служиш на државата и на нејзината репрезентација, ќе ја пееш нејзината химна. Просто е како грав. И тоа сите спортисти во светот го знаат. Ако не пееше, не лапај само бенефиции, туку не доаѓај. Не доаѓај. Кого нема и без него се може. Не ти се пее химната, у реду е, ама не доаѓај, не ни играј за репрезентација. Многу е просто. Зашто доаѓаш тогаш да ја претставуваш земјата за која играш, а неќеш химната да ја пееш? Бидејќи не постои играч од македонската репрезентација која зема топката во својот 16-етник, дрибла 11 играчи и дава гол, па затоа има попуст да не ја пее химната, дека игра таков фудбал. Секој е заменлив, бе. И да си најголема ѕвезда, ако не си претставник на својата земја, оди играј за друга земја, бе, тоа е твој избор. Никој не ти брани. Не може народот да те сака, да те воспева, да се продадеш за милионска сума, а да не знаеш јазик и да не ја пееш химната. Значи, тука се криви Фудбалската федерација, бе. Треба да ги казнуваат, додека не ја, сите тие што не ја пеат химната, националната химна, пред спортски настан. Тоа филозофиите на Касами и останатите, нели, влошки за кондури не ви се изговор, затоа што вие како спортисти секогаш вредите 100 пати повеќе од политичарите. И тој што ќе ви замери дека ја пеете химната, всушност ви е љубоморен. Би дал сѐ да е на ваше место, да излезе на Вембли со своите 11 колеги од репрезентацијата и пред 80.000 или 100.000 гледачи да се свири неговата химна и тој да ја пее. Затоа не глумете лудило дека сте големи Албанци ако не ја пеете македонската химна. Репрезентацијата и државата се светост. Спортистите остануваат пишани со златни букви ако се коректни и воспитани. Политичарите познато е дека се говна. Народот плаќа карти и доаѓа на стадион да ве бодри и искрено ве сака. Политичарите со гратиси доаѓаат да се сликаат за да можат утре да го излажат истиот тој народ. Се сликале со вас, нели, поени, политички пиар, ваму таму. Вие како спортисти сте со народот, затоа не ги слушајте, сите се бориме за една држава, се вика Македонија, кога ќе ни биде, се надевам, подобро, без овие, нели, апашки политички гарнитури. Толку треба да се знае. Драги мои пациенти, велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди, останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. За инат на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. За инат на сите што ме колнеа, а им се врати. За инат на сите што не ми даваа, а поштено им барав. За инат на несудените спонзори. За инат на судиите кои се корумпирани, џандарите кои се неспособни. За инат на глумците кои ќутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот. За инат на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели. За инат на сите и за инат на секого, еве ме пак со третата сезона на Преку Тасевски шоу. Јас не сум пиреј, иако сум чист Македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии, зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Преку Тасевски шоу и за жал, не е веќе само шоу, туку е нешто многу, многу посериозно. Почнуваме. Народе македонско, Македонски, за какви идеи си ти? Дал го разбираш светов како поле за културен натпревар меѓу народите? Или го разбираш како гајде или кавал? Или како дудук? Како тебе, народе. Абе, Сашо, зошто си го нарекуваш народот дудук? Па не е коректно еден водител да го навредува својот народ, не е коректно, но понекогаш е неопходно. Народ што дозволил на секои 30 метри да има казино, кладилница или продавница за пари во својата држава, а да нема фабрики, е дудук народ. Народ што дозволува годишно да му се исцицаат милијарда евра од коцкарниците, кладилниците и продавниците за пари не е дудук, ами дудук пар екселанс. Ако на тоа се додадат и преку 400 милиони евра пари од камати на банките, околу 300 милиони евра неплатени од извршители, јасно е дека јажето се стега околу вратот полека но здраво и прашање кога некој ќе го бутне столчето и ќе останеме да висиме ко колбаси. Еве вака да ве прашам, нели на сѐ се огледаме на Американците како наши најголеми сојузници и пријатели? Нели? Е па што мислите, дека Американците се глупи кога дозволиле коцкање само во Лас Вегас и Атлантик Сити на 300 милиони народ? Глупи се. Па не можеле и тие да направат во секоја зграда казино и секое сабајле наместо да одат на hard work, правец у казиното позади темни стакла. Влези у 7, излези у 5 по ручек. И како што вели рекламата, кој игра, добива. Си доаѓаш дома со добиеното, ама не кажуваш што добиваш. Дека добиваш еден така подолг. Па откако ќе ја потрошиш платата, следува заштедата, па кога ќе ја спичкаш заштедата, ги коцкаш парите од децата, од мекици што ти се, нели, од родендени. Па кога и нив ќе ги прокоцкаш, се зајмиш кај пријатели, па кога ќе ги искоцкаш и тие пари, одиш право во продавницата за пари за бескаматен кредит кој расте како квасец, и така сѐ додека не ги продадеш колата, станот, златото од дома, не. Секој мора да учествува во таа златна милијарда, не се заебавајте, греота се тие фирми. Па гледате дека постојано се закануваат дека ќе ги отпуштеле тие 12.000 вработени, дека тие се приходна индустрија, дека се многу важни за стопанството. Да ви кажам нешто, вие сте важни само за себе, своите газди и ајдуциве на власта. Утре да ги отпуштат сите 12.000 вработени, ќе се вработат во КАМ и други маркети и ќе зимаат повисока плата. Во нормални смени нема да имаат работа со криминалци и коцкари, туку ќе се заебаваат со киселото млеко, дали му е поминат рокот, или со пензионерите, онака дали нешто е поевтиното денар или два. Побарувачката за работна сила во Македонија е огромна, а и вашата индустрија не е производствена ниту трговска. Вие не создавате вредност, кажано капиталистички, вие не сте ни услуга, немате ни производ. Вие не сте игри за забава, тоа се игриве на PlayStation. Вие сте коцкарници во кои луѓето што изгубиле надежта од власта и државата се надеваат на малку среќа, притоа губејќи многу пари. Откако тоа ќе се случи, одат во продавницата за пари да земат повторно пари со камата и да ги изгубат кај вас, губејќи онаа малку надеж што им преостанала. Ако кај вас се добиваше, вие немаше да работите, ќе затворевте. Ама кај вас се губи, добива тука и тамо некоја будала почетник, инаку како да објасниме онаа милијарда годишно што ви е официјална заработка. И тоа е еден магичен круг, коцкарници, кладилници, продавници за пари. И по некоја чорапара тука, сиротиња, што ситно да си купи овој 3 за 100 чорапи. Ајде сега да ве цитирам вас. Замислете дека сте татко и сабајле тргате пешки на училиште со своето дете по Партизанска и налетувате на коцкарница. Од неа излегуваат некои спиени типови, пеплосани во фаците, крв во очите, со празен поглед, туп. Демони излегуваат вака од нив, демони. Со темни подочници во 7 часот, а малиот ваш ве прашува: „Тато бе, шо е ова? Не сме учеле за ова на училиште?“ А ти му одговараш: „Види, сине, ова од кај што излегоа чичковците, едно прекрасно место каде што луѓето играат и добиваат пари и се забавуваат, гледаш колку им е забавно, колку среќни излегоа надвор“, а тоа демоните вака овдека на рамења, вака им седат, вака. А тогаш малиот ви вика: „А чичковците, тато, добиле пари, сега ќе одат да ги однесат кај нивните деца.“ Нели, гледајќи ги чичковците како пребираат по џебовите за да најдат ситно за автобус, ти подголтнуваш и сега нема што да му кажеш на син ти, му велиш: „Сине, ајде да ти купам еден бурек со месо наму“, а тој: „Не сакам бе, тато, таму не е убав, земи ми од бурекчилницата кај кладилницата.“ „Чути“, викам, „добро е, барем бурекџијата останал до кладилницата.“ „Аха, аха, тикви шарени останал. Затворил и тој бе. А од дуќанот го направиле продавница за пари.“ Денес, синко, ќе јадеш дури на ручек. Освен ако не сакаш пред да не викне мама на ручек, да пишеме по едно ливче, бе. Ѕволе, кецу 2, Твенте 2 од 2, 3 плус. Мислам, со тие парите што требаше бурек да купим, бурек и така нема, продавницава затворена. А, сине, идеме. Јас сум Сашо Тасевски, а ова е Преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отварат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда. Освен оној Зеленски. Епа, драги мои пријатели, како што и се сомневав, една госпоѓа Македонка ги разоткри нашите пратеници сите заедно околу притисокот да ги смениме пасошите во одвратната Северна. И зошто сите молчат како путка под кошулја? Еве што пишува госпоѓата Драгана Спасевска и еве ги доказите од Службен весник. Таа вели: Почитувани Македонци, чувствувам огромен револт и тежина за сите неправди кои ни се нанесени нам Македонците. Она што го барав, го дознав. Слободно одете на електронското издание на Службен весник на РР Македонија и таму има стари бесплатни изданија. Ќе влезете во годината 2021 во месец јуни и ќе го симнете изданието со број 122. Од 43-та страна натака ќе ги видите и прочитате членовите во кои се усвоени и изгласани измените со кои се носи следново. Патните исправи и возачките дозволи со назив на Република Македонија имаат важност до 12 февруари 2024 година. Како и по дефолт, сите подмолни измени на контроверзни закони оваа лоша власт ги носи во лето. Мене ми беше сомнителен целиот овој молк на сите пратеници од сите политички партии кои имаат пратеници во собранието. Сите имаат одговорност на работното место да читаат закони и предложени измени на законите. Сите имаат задолжение да гласаат измени на законите. Сите, барем во најмала рака, се должни да го известат својот народ за вакви контроверзни измени на закони. Да напоменам, молчат пред својот народ кој ги гласал и ги избрал да бидат таму, да му служат на народот и да ги застапуваат правата на граѓаните. Сите, директно или индиректно, биле учесници во овие измени. Така да, народе мој, ова е донесено во 2021 година, 3 години штама. Нам повеќе не ни требаат глумци и џавкачи од типот на Апасиев, на кој му шлапкате со воскит колку бил храбар, и не само тој, ако почнам да набројувам, до утре ќе пишувам. Добри сцени, ефтини приказни, лаги до срце и коска, зборувам за сите. Собранието го претворија во театар во кој тие глумат, а ние сме публиката, која час се смее, час плаче, час си го тинка, ако нема кого да напучи во моментот од нервоза, од бес. И допрва ќе плаче, да ви кажам. За сцени и глума се родени, а за дела се кријат под маса. Колачето го делат сите, ние плачеме и голтаме, зарем бе не ви е јасно дека сме препуштени самите на себе, дека кормилото го држат оние кои сакаат да не потонат ко Титаник? Ние сме срам за сите нас, за себе. Седевме, јадевме, пиевме, спиевме пред тие злодела. Се правевме слепи и глуви, ама да знаете, еден ден кога ќе плачат нашите деца и ќе бараат одговор од нас на прашањето: „Абе, вие, мамо, тато, бабо, дедо, што правевте бе, каде бевте бе тогаш бе?“ Колачето го делат сите, а ние плачеме и голтаме. Е, тогаш ќе онемеете пред нив и ќе го проколнувате денот кога безгрижно, нели, легачевте на секое предавство, секоја промена против вашиот интерес додека ви ја распарчуваат татковината. А утре, ајде сите, тепајте се во ред пред МВР, немој случајно да ви текне да преземете нешто. Продолжете да легачите и да трчате пред избори само за гласови. Продолжете да гледате театар и подгответе се за денот кога ќе треба да дадете отчет пред вашите деца и идните поколенија. И немој да плачете кога ќе си одат одовде децата, зашто нив им оставивме измислена земја. Ничија земја. Земја без идентитет и име. Ние сме соучесници, оти онемевме пред злото и пред сите неправди кои ни ги направија. А Христос некогаш одамна ни рече: „Пред злото не се молчи.“ Маестрално, госпоѓа Спасевска, маестрално. Ама за кого?